Детско игралиште или парк наместо кат на гаража бараат жителите од Урбана заедница Центар во Прилеп на локацијата позади стара градска кафеана. Просторот планиран за кат на гаража повеќе години се користи како платен паркинг и поради тоа фреквенцијата на возила е зголемена, иако до локацијата нема ниту соодветен пристап поради тоа што уличките се тесни, а нема место ниту за безбедно движење на пешаците, велат дел од жителите од Урбана заедница Центар. Ако погледаме овде самиот простор поради позади стамбениот простор овде што е градите, нема никаков пристап. И од двете страни, со оглед на самите улици што се овде тесни, дајме турски улици некогашни, овде нема можности да се разминат деколи овде. Како ќе биде регулирано влегувањето и излегувањето од овој објект? И овде ќе стане хаос. Со оглед на самиот простор, може тоа да се види со камерата, нека се даде еден преглед и од едната страна и од другата. Како ќе биде решен излезо и влезо. Плюс тоа, овде во овој простор повеќе граѓани го користат за пристап на градскиот пазар. Деца нема шанса да игра. А од друга страна, ако ќе погледа зад блокот што е, ке офицерските згради, обично тука играат деца со топка. Јас ги прашам стручните лица кои го даде позитивното мислење за ваков објект постоење, што ќе стане онде децата кои ќе игра футбол и кошарка игра онде, ќе дадете снимката да се види, на секој кога ќе поминува влез и излез колици, што ќе се случува. Меѓу другото, тие бараат решавање на проблемот со канализационната мрежа, за кој што алармирале повеќе години. Сите жители на оваа населба веќе од пред 30 години знаеме дека тука се планира да се изгради детски парк. Поради нерешени имотни прашања, тоа не се градеше долго време. Одеднаш, на наше изнадување, кога се расчисти просторот, тука се изгради паркинг. И сега дополнително сака да се гради кат на гараж. Значи, пред 30 години, без наше знаење, направена измена на планот, ние не сме известени, ниту местната заедница е известена, ние не сме должни да следиме што се објавува и направена е груба промена, затоа што ова е стамбена населба, каде што нема деловни објекти, нема никаква потреба овде да се гради кат на гараж. Значи, овој дел од градов е, најпрво битно е затворен од сите страни со зградите. Значи, ние внатре се најдуваме како населба, која што е затворена од сите страни и нема пробев. Е сега, во овој дел ние и така ги трпиме сите влијанија, да речам, од мноштво движење на коли, како дека сме во центар. Значи, загадување на воздух, загадување на животна средина тука. Нонстоп полиците ни се во собраќај, децата не можат да си играат, нели? Немаме простор за играње. На времето можеше малку да се игра во просторот кај зградите, меѓутоа сега и таму не може. А од друга страна, пак овој простор кој што е зад мене, најмногу значи е за детско игралиште, може да на мене треба да има за детско игралиште, пошто оваа населба овдека нема никаков простор за децата. Сите наши деца овдека се изложени да си бидат дома и да си бидат пред компјутерите. Посебно па во зимските денови, кога луѓето загреваат и се палат огнови, после 5 сато ние овдека над нас секогаш имаме облак и дишиме само чад. Че дишиме само чад, е сега плюс ќе биде гаражата, каде што ќе има издувни гасови, па во делот на зградите дури и под пенџерина на луѓето. Опота раз. Значи, чудно ми е кој беше тој паметен човек што има, не знам, кој образование и што измисли дека треба под пенџерина и под тараса на некого да му палат, да му се движат возила нонстоп. Граѓаните бараат солидарност и разбирање. Остварили средба со градоначалникот Борче Овчески, а од денешниот протест повторно се упатија кон Општина Прилеп со надеж дека нивното барање за изградба на детски парк наместо кат на гаража ќе биде поттикнато и поддржано. Инаку во Прилеп има две катни гаражи во централното градско подрачје, изградени пред околу 10 години. Најголем проблем во моментов е недостигот на паркинг простор по изградбата на булеварот Гоце Делчев, со кој што беа скратени над 300 паркинг места.